Почитувани гледачи, добар ден. Разговараме со професор по македонски јазик и книжевност, но истовремено едукатор, граѓански активист, госпоѓа Грудана Здравковска, која што долги години е во овие едукативни образовни води и има големо искуство со работата со деца. Госпоѓа Здравковска, добар ден, добре дојдовте. Драго ми е што имаме можност да зборуваме на убава тема образование, деца, воспитување. Благодарам на поканата, задоволството и мое. Веќе долг период, ние и минатата година зборувавме за образованието во пандемија, но се некако растегнаа работите, веќе втора година, како учениците се во една невообичаена ситуација. Иако нели имаме од овој септември настава со физичко присуство, сепак нечесто некои класови остануваат во изолација поради сомнеш или поради на некој начин лице кое што е позитивно во самиот клас. Како пандемијата се уште го менува и му влијае на македонското образование? Значи вака, живеењето во пандемија не зафати сите нас и веќе втора година. И кога ќе размислиме вака, тоа е долг период, функционираме, сите обществени сегменти функционираат во услови на пандемија. Образованието не е имуно и има влијание и кај него. Како го промени образованието пандемијата? Го промени многу. Од еден класичен начин на функционирање, каде што наставата се организираше во училница, ние на брзина поминавме на учење на далечина. Поим што многумина од нас, додека не се соочија со тоа реалност, не беа ни свесни дека постои такво функционирање и делување. Е сега, ова прашање отвора друго прашање. Колку ние успеавме успешно да влеземе, да го направиме тој период, да поминеме од класично образование во образование на далечина. И овде мислам дека ние малку како образовен систем залутавме. Вината не знам каде и како е, но ете, само за споредба ќе кажам. Во првите 10 дена кога се прогласи пандемија на светско ниво, Хрватска ја лансираше својата, ја отвори својата национална платформа. Додека ние првата учебна година ја завршивме импровизирајќи учење на далечиња. Значи, наставниците и учениците контактираа преку медиумите и тоа кој како знае и како уме. Втората година ја стартувавме националната платформа, но за жал националната платформа ниту заживеа така како што треба, ниту пак наставниците добија соодветна обука и соодветна подршка како да работат со таа национална платформа. Значи овде, не знам, не е овде зборо да се бара виновници или не, но факт е дека ние малку потешко ги се усогласивме со промените што ги донесе функционирањето на образовниот процес во време на пандемија. Какви промени почувствувавте кај децата? Еве конкретно кај вашите ученици од собствено искуство. Значи сега ние се вративме, ова година имавме среќа да се вратиме во училницата. Промените се видливи и промените се драстични. Значи, учениците полекано сигурно, седењето пред компјутер си го сваќаат како своје секојдневие и како своја навика, а додека навиките на тоа како треба да изгледа ученик во училиште, помалку се заборавени, социализацијата исто така е сведена на едно пониско ниво и имаме некои проблеми во тој аспект и совладувањето и стекнувањето на знаењата може би оди малку потешко и ние како наставници сите се трудиме да имаме разбирање и да се трудиме да го надокнадиме тоа што ете сме го пренеле и преку учење на далечиња, па се враќаме на поминатото, само со цел нели да можеме децата поуспешно да се вклопат понатаму во образовниот процес. Од Министерството за образование велат дека се уште нема потреба за менување на таа Б опција за учење од далечина, бидејќи немало голем број на ученици кои што се позитивни на COVID-19 во училиштата. Но, ете, има еден зимски период долг пред нас и не знаеме што може да се случува. Што доколку повторно се појави таа нужност децата да останат во своите домови?
Колку сте подготвени? Како реагираат децата на таквата можност? Или како, еве, доколку имате некој клас кој бил во изолација, какви се кога се враќаат веќе? Бидејќи не станува збор за исклучок, туку за некое правило кое што се провлекува по долго време. Значи, јас вака искрено се надевам дека сите ние кои сме вклучени во образовниот процес, вклучувајќи на нас како наставници, како училишта, родителите, учениците, ќе се придржуваме до мерките кои ни се припишани согласно заштитата на јавното здравје и дека ќе успееме учебната година да ја завршиме со физичко присуство, затоа што сепак ќе нагласам дека нема замена за наставата со физичко присуство и затоа што, но нели доколку се наложи, ние сепак ќе мораме да ги почитуваме тие правила. И сепак да го ставиме здравјето како што го ставивме предходно на прво место, па потоа останатите нели други фактори да ги реализираме така како што можеме. Промените се големи, значи јас доаѓам од училиште каде што за среќа немаме многу случаи, сме имале дечиња што се во изолација, па следат паралелно комбиниран метод на онлайн настава, меѓутоа тоа не е тоа што им треба на децата. Значи, децата кога се враќаат, се променети и сепак се радуваат на физичкото присуство. Јас мислам дека покрај наставниците, учениците најмногу се радуваат на присуството, затоа што училиштето не е само стекнување нели на знаења и реализирање на часовите, туку во училиштето се учи и нешто повеќе, што понатаму нели и забавата и дружбата се тука на едно место. Јас се надевам, искрено се надевам дека ќе останеме со физичко присуство до крај, но тоа сега во овој момент нели никој од нас не може да одговори. Така е. Какви нови алатки, знаења стекнавте и како професори, но и децата во изминатиот период, особено минатата година кога беше онлайн наставата, што може би ќе можат да се искористат доколку се појави таква потреба или за некои други активности кои што во иднина би можеле да се применуваат? Што е доброто во целата оваа ситуација? Да, мислам, човек учи додека е жив, нели? Ние што се занимаваме со воспитување, со учење и подучување на деца, тоа најдобро го знаеме. Вистина е, се запознавме со многу алатки и многу ресурси, откривме многу канали и пристап до информации, достапност, побрз и побезбеден начин, нели, на функционирање. И тоа е сето во ред. Но, за жал, нели, овој период на присуство со физичка настава ние не го искористивме за да се надоградиме како наставниците. Значи не се реализираше ниту една обука, училиштата неку, значи ние можеме како индивидуи да имаме да сме многу подготвени, меѓутоа се уште многу училишта имаат проблем со брз и непречен интернет, немаат соодветна квалитетна IT опрема, а тоа нели треба да го даде системот, не наставникот, и за жал нели имаме деца кои не можат да си го дозволат. Инаку, секако, нели, учењето од далечина ни отвори едни нови перспективи, ново гледање на нештата, дека можат да функционираат поинаку. И е многу убаво, пример, имаме случаеви кога и дечиња кои се од настинка, од некои други икс причини останати дома, меѓутоа знаат дека можат да се вклучат на настава, па одбираат да се вклучат на настава. И во тој случај, наставата на далечина, како опција Б, е вистина добра. Меѓутоа, сепак, треба нели системски да се вложува и да се надградува во тој процес. Во овој период, кога децата беа дома и кога знаеме дека им се испомешаа слободните часови со оние на училиште, затоа што буквално од слободата на својот дом тие беа и на настава, се чини дека се поремети на некој начин и нивното слободно време. Какви се вашите сознанија? Што велат децата? Како го минуваат времето што им останува? И колку тие онлайн часови влијае на нивните навики? Па вака, нели, се промени и начинот на минување на слободното време, а посебно се промени начинот на минување на квалитетно слободно време, затоа што нели во тие услови дома сме и наставата ни е слободно време, слободното време ни е настава, се изменија тие работи, а квалитетно поминато слободно време е многу важно за децата и тука пред се треба
родителите да бидат свесни и да се потрудат, а преку нив, нели, тие навики да се пренесат на децата, а слободното време да биде правилно организирано, да биде насочено и правилно распоредено, затоа што предуслов за здрави личности, за здрави индивидуи, покрај стекнувањата на знаења и тоа како ние го минуваме слободното време. Дали посветуваме... Криза во поминувањето на слободното време кај нашите ученици имаше и пред пандемијата, да се разбереме. Затоа што нели тука имавме една друга нова појава што веќе ни е тренд, компјутерите, не можеме да не ги споменеме, така. Нели. И пак ќе кажам, и тука имаме многу придобивки, но треба да знаеме и да ги научиме децата како тие да си го распоредат, да си го организираат времето, за да можат подеднакво да се посветат на сите работи. И од тука е важно слободното време да се поминува правилно, низ низа активности кои ете ќе ги исклучат компјутерите, ќе бидеме малку надвор, преку игра, преку читање и преку низа активности да се дојде до да се помине, да се дојде до забава, до рекреација, за да можеме, нели, потоа да бидеме подготвени за стекнување на знаење. Овој дел, што значи неформално образование, едукација, ние ви е непознат, затоа што вие се занимавате со ова надвор од оваа редовна ангажираност како професор по македонски јазик во училиштата, во државните училишта. Кои се вашите искуства, вашите предлози, како да ги ангажираме децата, на што да ги насочиме, за да може да имате едно квалитетно поминато време во кое што и ќе другаруваат и може би ќе отворат нови видици, нови согледувања? Значи, вака, секоја активност, што колку и да изгледа наивно и детски, секоја игра, од секоја една активност ние можеме да извлечиме поука и да извлечиме добробит за децата. Затоа, мислам дека вклученоста и ангажираноста на децата во низа активности во формалното образование, но и во неформалното, ќе допринесат тие да пораснат во едни, јас секој така ги велам личности, во едни здрави, сигурни и самоуверени личности кои потоа ќе го дадат својот добробит, нели, на општеството. Формалното образование е вака како што ни е замислено, нели? Нуди опции, но факт е дека не ги задоволува сите потреби. И од тука, нели, се свртуваме кон неформалното образование, кон ангажирањето на различни проекти и сите активности што ги правиме, што ги правам јас како учител во детското катче Невена, заедно со мојот тим имаме уште две учителки кои постојано секојдневно сме ангажирани, нели, на тоа сме соочени со предизвикот како да ги ангажираме децата што поуспешно да го поминат времето. И како ги ангажирате? И од тука, од тој предизвик да ги ангажираме децата, се сите наши проекти што ги правиме, поетската манифестација за деца и млади, литературниот клуб кој ни функционира, потоа учеството, ангажирањето на учеството на јавни настани, некој организиран однос како здружение, некој во соработка со други. Значи, сите тие ангажмани допринесуваат децата да се развиваат правилно, да го насочуваат своето внимание и фокусот да го стават на нешто друго и да знаат дека можат да бидат успешни и квалитетни и во некоја друга област, во која, пример, тие не планиране. Тука најмногу театарот помага ние што сме ги работеле, затоа што, како постои Сдруженијето, така 4 години организираме инклузивни театарски представи и ги даваме пред широката публика. И тие се наменети за сите и тука, значи, со ослободувањето, зборувањето на сцена, децата добиваат полет. И потоа многу ни е мило кога некои дечиња што ги знаеме од почеток ги видиме како средношколски се активни, па и како студенти се активни. Значи, тоа е тој добробит што ние сме го дале. Значи, постојат активности. Тоа себеоткривање, нурнување во талентите, во можностите на детето, го има во неформалното образование, според ова што го кажувате. Како да го префрлиме во формалното? Значи, во формалното како да го префрлиме? Тоа ќе треба да биде пак еден организиран систем. Точно е дека нашето формално образование не ги нуди тие работи и неформалното образование не е непознато. И кај нас, нели, се работи, меѓутоа малку покаскаме во однос на другите развиени земји во светот.
To, a kako da go prefrlim? Ja mislim da može samo individualno preko angažiranje na nastavnikot i zato što koga nastavnikot je v učilnica, njegov je časot i njegova je kreacijata i tuka su učenicite koji se podjednako učinitel i vo realizacijata na časot. A sekako bi bilo mnogo upubavo koga razvivanje to na takvi veštini, kompetenciji, nasteknuvanja samodoverba, nasteknuvanje čustvo za druga, počet učenje na različnostite, prifakjanje to na drugite, koliko i da sme različni po bilo koja osnova, ne li, je važno da se vklopat i vo formalno to obrazovanje. No, ne li, to treba sistemski da se rešava. Dobro, evo je jedan primer da ni dadete. Koga kaj vas ke dojde novo dete koje što saka da je del od aktivnostite što vi je nudite vo Nevena, na koji način go barate detetu vo koji del bi se vklopilo najmnogo? Kako mu pomagate da se istraži, da se pronajde, da gi iskoriste svojite potencijali? Znači, seko je dete je potencijal i seko je dete je umetnik. Naše je da prepoznajeme vo koja nasoka to treba da se dviži. Znači, ako neko je dete ne je talentirano za muziku i za javen nastup, to vedna se, ke mu dadete da pročita tekst. I vije vednaž gledate da to nema da saka da bide glumec. To nema da saka da bide na scena. Međutim, od druga strana, ke napravite nekoj opit i ke vidite da kad detskite oči ljubopitno gledat ili ke se reši nekoja zadača. Znači, na to dete ke mu dademe aktivnosti kada što ke se negovata kreativnost ke dojde do izraz. Znači, ke konstruira nešto, ke napravi. A to, znajte kako, treba da gi, mnogo da ga slušate i da ga gledate i da ga nabljudovate decata. A ne je vopšto teško, znači, pak je kažem, vojedna igra, vojedna najobična igra, a vi je najobična igra, ne znam, eve, brkanice da reči me, nije ke možete da otkrijete koje dete saka da bide lider, koje dete, nemo je važno da li ke pobedi, a koje dete ne može da podnese poraz, koje dete je ravnodušno na neštata. Znači, ti se nekoj raboti što učitelo treba da gi poseduva, za da može da gi prepoznaje кај децата. Так. И бидејќи спомнавте дека ви е многу важна едукацијата и спомнувате дека во неформалните часови кои што ги организирате се користи и таа STEM едукација. Ајде да објасниме на нашите гледачи што подразбира таа. Значи, STEM едукација, кратенката значи STEM наука, инженерство, технологија, уметност и математика. STEM едукацијата е нешто што почна по поле, кај нас се стихино влегува, додека во развиените земји веќе на големо последните десетина, може би 15 години се развива. STEM едукацијата е тоа што нуди можност преку реални, конкретни проекти, каде што детето е вклучено во нивната реализација, да може да стекне трајни знаења и трајни вештини. И тие трајни да го осознае животот. Значи, секое дете кое посетува часови од STEM едукацијата, не ве прашува зошто мора математика да учам, зошто физика да учам. Туку на наједноставен начин разбира дека математиката, дека технологијата, дека физиката се дел од нашето секојдневие. Затоа имаме во тие STEM едукации имаме нивоа според возраста. Иако нели секое дете може да напредува, индивидуално напредува, може да оди напред, но може да оди и нели нормално со својата возраст, но сепак се држиме до границата нели на возраста, на старосната возраст. Е кога на таа STEM едукација, кога на природните науки ќе се додаде и уметноста, затоа што тоа А е арт од уметноста, а добивате вистински спој на нешто што значи револуција во образовниот систем. Во формалното образование кај нас се уште ја нема. Кај нас немаме синтеза на науките. А додека тука, индивидуално... И некоја интердисциплинарност... Интердисциплинарност немаме. А тука имаме спој од повеќе науки. И пак ќе напоменам, се работи во мали групи и тоа е многу важно, каде што можете на секое дете да му се посветите посебно, а многу е важно што стекнатите знаења се трајни, затоа што практично детето го осознава светот околу него, преку конкретен пример. И
Вистина се возбудливи часовите и ние сме горди што во Невена спроведуваме с тејам едукација. Треба да поминаме да видиме како изгледа час. Слободно, можете, кога сакате, да може да на отворен час да така. Помините. Па добро, спомнавме дека помина годинешното издание на детската манифестација литературна Пролетна сребрените соништа. Работите со неформалното образование, кои се другите проекти кои што се спроведуваат во Невена? Значи, од самото своје концепирање, Невена пред себе си стави некоја визија, значи, да децата да поминат квалитетно, слободно време. Фокусот ни е на квалитетно поминато слободно време. И при тоа нели ги спроведуваме низата активности кои предходно ги споменавме, но ние се концепиравме и како инклузивно здружение, односно здружение во кое на секое дете, без разлика на неговиот развој, дали побавен, дали нормален, дали задоцнет, да му дадеме можност да се израдува согласно нели неговите потенцијали што ги носи, затоа што пак ќе напоменам, секое дете се раѓа како уметник, наше е да го откриеме. И овде сме многу горди на проектите од социјална кохезија. Значи, ние, поради пандемијата уште долго ќе ја споменуваме, остана дел од нас, а ние поради пандемијата го одложивме проектот бесплатна јога за деца и деца со пречки во развој. Затоа што тоа е еден пообемен проект кој бара сепак присуство физичко и бара одредени почитувања на одредени нели протоколи и мерки. Но горди сме што две години успеваме да го одржиме, одржлив, да обстои проектот «Бесплатен логопед за деца и деца од ранливите категории». И овој проект е исклучиво важен за нас, затоа што во Радовиш не постои логопед. А Невена како здружение, следејќи ги интересите на децата, следејќи ги потребите на децата, разговарајќи со мајките кои се наши исто членови, дојдовме до идеја да донесеме логопед во Радовиш. И пак ќе кажам, веќе втора година... Доаѓа од друго населено место? Да, доаѓа од Кајвас, од Струмица. И колку е голема потребата за логопед? Значи, логопедот, кога го почнавме, доаѓаше два пати во неделата. Сега доаѓа три пати во неделата. И нам ни е многу жал што не можеме. Имаме листа на чекање. Ние се убедуваме на сите да излеземе во пресред. Затоа што нели тоа е дел што го работи логопедот. Кај некои деца тоа може да трае подолго посетата на логопед. Кај некои се завршува многу со неколку третмани. И ние сме многу горди што успеваме да обезбедиме логопед, бесплатен логопед за, не знам, 10-15 дечиња. Тоа ми беше прашање. Колку дечиња се десетина, опатени, а колку имате на листата? Десетина, која е таа потреба? Огромна е потребата. Значи, ако ви кажам дека имам листа на чекање со повеќе од 30 дечиња за бесплатен логопед, затоа што по било која основа не можат родителите да си го дозволат, верувајте ми дека е така. И што би сакала јас овде да нагласам за овие проекти од социјална кохезија? Многу е важно да бидат поддржани од сите обшествени чинители, затоа што проектите од социјална кохезија не можеме да ги работиме ние самостојно како задружение. Значи, ние пробуваме, се обидуваме, обезбедуваме толку колку што можеме. Меѓутоа, ете, ние имаме дечиња во тие проекти вклучени кои треба да посетуваат логопед долги години, затоа што од таму почна целата приказна, секој го споменувам малиот Андре, значи тој имаше оштетен слух, се правеше операција и сега му е потребен логопед и ќе му биде потребен логопед најмалку уште 4-5 години и тоа се нели долгорочно многу средства. И затоа е многу важно ваквите проекти, пак ќе повторам, да бидат поддржани и препознаени и од приватните фирми. Потребни се сите чинители и нели пак да го направиме тој триаголник на приватни компании, на обшествени институции, на невладин сектор, за да можеме да действуваме заеднички за доброто на сите деца. Имате ли некој замислен за кој што се уште не сте обезбедиле, не знам, средства или простор, ресурси кои што ви се потребни, значи, а е на листа на чекање, да речеме, на проект? На листа на чекање тоа што ни излезе е и бесплатен психолог. Значи, мислам дека
пандемијата го наметна тоа. Бесплатно советувалиште и тоа за, за деца, но и за млади. Затоа што ние сега, кога, вака јас кога зборувам, некако на ум ги имам школските деца, основците да речам, нели? Меѓутоа и кај младинците имаат се поголема потреба. Значи, нешто што би сакале во иднина да го сработиме е тоа. Имаме ние и многу други проекти. Имаме еден страшно огромен проект кој би сакале да го направиме одржлив за сите, инклузивен. Тоа е, еве, сега прв пат ке го кажам, така само ние идеја. Значи, ние така се го крстивме мојата градина, каде што ке можеме ние да обезбедуваме здрава храна, па таа здрава храна да можеме да ја пласираме, каде што ке можеме децата да бидат ангажирани, а при тоа, нели, да имаме конкретен продукт. Но, јас се надевам, значи, до сега ние некако сме успеале се што сме замислиле да реализираме. Јас се надевам дека и овие два проекти за бесплатен психолог за сите млади, значи ова за младите, фокусот ќе го ставиме кај младите, и ова мојата градина во кој може да се вклучат од најмалите до највозрастните, ќе успееме да го реализираме. Се надевам дека на вистина ќе имаме можност да поразговараме и да ни кажете дека вашата градина веќе некаде во Радовиш постои. Значи, местото е најдено. Ви благодарам многу за одвоениот простор. Благодарам на телевизија ВИС, што има слух и што полека, но сигурно се наметнувате како лидер во нашиот регион. Ви благодарам и вам за гостувањето. Се гледаме во некоја следна прилика. Вам, почитувани гледачи, ви благодариме за вниманието со кое што не следевте. Останете со програмата на канал ВИС.